Добар ден до вас и вашите гледачи. За сите љубители на Лото 7 следува извештај. Добитните 7 броеви се 8, 16, 18, 23, 25, 30 и 31. Седумка нема. Шиски во ова 23-то коло има 8 со добивки од по 32.776 денари. Фондот за седумка во следното коло е на 26 милиони денари. Джокер бројот е 0, 3, 6, 8, 4, 1. Шиска и петка нема. Четворка има една со добивка од 30.304 денари. Очекуван фонд за джокер во следното коло е 862.000 денари. До следно слушање и повеќе среќа во следното коло.